Борис Надеждин е надежта за гласачите во Русија кои се против војна. Единствениот изборен кандидат, чија платформа вклучува предлог за итни мировни преговори со Киев. Но неговата кандидатура може брзо да исчезне. Руската Централна изборна комисија соопшти дека 15% од подписите, меѓу повеќе од 100.000 лица, што кандидатот ги представил за да ја подржат неговата кандидатура, се неважечки. За некои независни наблюдувачи, ова е политичка одлука која има за цел да го спаси актуелниот председател Владимир Путин да се соочи со овие гласачи. Избирателна комисија принимаат решение. Изборната комисија е само технички механизам. Одлуката ќе биде донесена на сосема различни места. Русија е абсолютно феудална држава управувана од генерал-полковници. Владимир Путин не мора да учествува на никакви избори. Надеждин е кандидат на 10-годишната централно-десничарска партија Граѓанска иницијатива. Неговиот предизборен тим добро знае дека има големи шанси да биде отстранет од изборната трка, но тој е уверен дека има поддршка од народот. Невозможно е да се спречи човек кој всушност собрал стотици илјади подписи да учествува на политички избори. Надеждин вели дека ќе поднесе жалба, но ако тој на крајот излезе од трката, Владимир Путин нема да мора да се соочи со ниту еден кандидат која доведува во прашање неговата визија за војната. Со политички фигури, како противниците Алексеј Навални или Сергеј Удалцов за трешетки, само либералната партија Јаблоко беше официјално против така наречената специјална воена операција, но партијата одлучи да не учествува во оваа анкета. 30 години, па дури и подлабоко во историјата, на луѓето им беше кажано дека нивниот избор нема никаква важност. Резултатите од изборите се однапред познати дека нивниот глас не значи ништо и дека сите политичари се слични. Најверојатните противници на Владимир Путин ќе бидат Комунистичката партија и Ултранационалистичката Либерално-демократска партија на Русија, кои двете ја подржуваат инвазијата на Украина. Партијата Праведна Русија за вистината не представи кандидат и го подржа Путин. Незиниот слоган е за голема земја, за Путин. Со кампањата во која доминира војната во Украина, русите ќе бидат повикани на гласање со практично две опции – да гласаат за војна или воопшто да не гласаат.